например, во Србија има представништво на Pfizer. Во ниједна друга земја во регионот нема представништво. Pfizer, некако Србија е одговорна за сите, може би тоа беше една од причините зашто најрано од сите стигна до вакцините на Pfizer. Албанија е скоро околу 100.000 вакцинирани. Тоа се вакцини кои што делумно стигна од Pfizer, понатаму од COVAX, и сега некои вакцини кои што стигна, ми се чини, преку Турција. Ние до крајот на овој месец очекуваме да пристигнат близу 300.000 вакцини, тоа се 200.000 од Кина, кои што стигнуваат како цело, понатаму 76.000 од COVAX, кои што треба стигнат според најавите во април, и 25.000 од Европската Унија. Значи, дефинитивно, да е тоа планот, да еднаш кога ќе започне процесот на имунизација, не престане. Но...